Битолскиот кларинетист и композитор Горан Бојчевски ги освојува светските сцени со кларинетот. Неодамна настапи на сцена заедно со реномираниот гитарист Владко Стефановски во Словенија. Бојчевски не раскаже дека за него овој концерт бил воодушевувачки, се потрудиле да делуваат како здрава и динамична целина, што е најбитната карактеристика на еден бенд. Успеавме да им раскажеме некоја приказна на луѓето кои што присуствуваа на концертот и да ги натераме и тие да се чувствуваат како да се дел од нас. Настапот се одржа во Копер, во Марибор, се работи за изведба на репертоар каде настапувам со бенд што не е мој, Капо Банда. Се што свиревме се композиции на Владко без они од новиот албум. Со Владко настапите се постојано полни со емоции и адреналин, вели Бојчевски. Инаку тој е автор на музиката за балетот Хехе Хелиум, за кого кореографијата ја напиша Игор Киров, солист на бројни оркестри Виртуоз, кој настапува на секаден и светот. Исто така затворањето на минатогодишното издание на фестивалот Сплитско лето во Сплит, Хрватска, беше со делот од Дервишот и смртта, по кореографија на Игор Киров и музика на Бојчевски. Роден во 1982-та во Битола, а влегува во редот на кларинетистите кои излегуваат од класата на ценетиот професор Панде Татарчевски, како повеќе кратен добитник на први награди на републички надпревари. Школувањето го продолжува најпрво на факултетот за музичка уметност во Скопје, а во 2006-та дипломира со највисока оценка во Љубљана, Словенија. Настапува како солист на Академскиот симфониски оркестар, бил член на оркестарот на Словенечката опера и балет, како солист настапува со симфониски оркестар на Радио и Телевизија Словенија, во 2009-та настапува во Париз на примопредавањето на председателствувањето со Европската Унија, потоа магистрира на престижниот универзитет Моцартеум во Салцбург, кај светски познатиот кларинетист и член на Берлинската и Виенската филхармонија Алоис Бранховер. По негова сугестија, македонскиот музичар започнува активно да се занимава и со компонирање и во 2011-та ја пишува целовечерната свита за пет солисти и оркестар, која што е прогласена за концерт на годината во Словенија. Бојчевски има снимено неколку албуми со класична музика, а како солист настапува во Англија, Франција, Ирска и други земји. Во септември минатата година тој беше дел од Европската музичка конференција, на која што беа дел и реномирани светски музички имиња, меѓу кои Рабу Али Калил, кој беше дел од фестивалот на музика од светот во Битола.